Без адитиви, без глутен, без грижи, аргета, а како ти најмногу ја сакаш? Петок ни е Македонија, убаво се чувствуваме вака пред викенд и посебно кога сме од 9 до 10 во друштво на Аргета. За оние кои што не слушнале, еве ке подсетам дека канал 77 ја подржува наградната игра на Аргета, наградната кампања нивна, во која што се бара одговор за тоа без што вашите секојдневни бигови би биле многу подобри. Еве, со оглед на тоа дека потенцирав дека сме на ден пред викенд, можете да испланирате некој пикник, например, па Аргета да биде составен дел од вашето пикник дружење со најблиските. Ние постојано ги разгледуваме коментарите кои што пристигнуваат на VIP страницата Аргета средна црта biz.com, каде најкреативните може да бидат наградени со вредност или со подарок кој ќе има вредност дури до 50.000 динари. Кога сме кај коментарите, Кристина смета дека незините секојдневни моменти би биле подобри без вишок од килограми, па напишала: „Јас овој викенд ќе се обидам да го поминам без внесување на шеќер.“ Е, дали знаете дека со целосното исфрлање на шеќерот од исхраната може вашиот организам да има доста придобивки, како на пример ќе имате поубава кожа, варењето на храната ќе ви оди полесно, ќе ослабите, што е многу важно, а ќе имате и многу енергија. Според некои научни истражувања се вели дека организмот може да се одвикне од внесување на шеќер дури по 3 недели. А дали вие би се осмелиле да го направите тоа? И ги очекувам вашите коментари на Аргета средна црта biz.com. Најдобриот, најкреативниот одговор може да добие подарок во вредност дури од 50.000 динари, а ние гратис ви даваме и супер музика на радио, па затоа останете и во друштво на канал 77. Секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. А најмногу ја сакам и со чај рано наутро. Да. Аргета нека биде вашиот избор за доручек ово утро. Имате многу вкусови, пробајте ги ако се уште не сте го направиле тоа. А ние што правиме? Нормално ги следиме вашите коментари кои континуирано пристигнуваат на Аргета средна црта biz.com. Кога би можело да нема стрес од школу и притисок од родителите да учам? Ево својот запис напишал Милош. Милош е сосема во право, мора да се согласиме со него, затоа што стресот од училиштето влијае на децата и тоа како. И, например, во Финска, целата на образовниот систем е да воведе љупопитност, имагинација, иновација, самоиницијатива и предприемнички дух кај децата и нормално да им помогне да го развијат другарството, што е многу добра работа. Акцент се става на разбирањето и читањето на науката, така да тие учат со тоа што работите ги применуваат во секојдневниот од живот, а не учат механички. Така да, јасно е зошто Финска има толку добар образовен систем, па од овде и поддршката од нас за Милош и нормално солна без стрес на училиште. Како вашите секојдневни мигови би биле многу подобри? Очекувам уште коментари на Аргета средна црта biz.com, а може би токму вашиот ќе биде оној најкреативниот кој ќе добие подарок или вредностна награда дури до 50.000 динари. Без адитиви, без глутен, без грижи, Аргета, а како ти најмногу ја сакаш? Дефинитивно со крем сиринг и маслинки. И шолја, чај, супер доручек. Но, овде никаде ќе ве пуканам и вас, почитувани слушатели, да се вклучите во програма на канал 77 и да ми кажете без што вашите секојдневни мигови би биле многу подобри. Едноставно е, свртете на 032397707 за побрзо да не добиете, свртете го и лукавот 102. И во меѓувреме, додека јас очекувам да се вклучи некој на линија и да ми каже својот коментар, ќе оздвојам уште еден кој што се најде на Аргета средна црта biz.com, а Мартина напишала: „Кога би можела да ја заменам нездравата храна со здравата храна?“
мој предлог, Мартина, за тебе е, например, да пробаш без внес на шекери во тикот на викендот. Јас ова ќе го пробам, навистина. Дали ќе успеам и како ќе поминам, ќе слушнете во понеделник. А во меѓувреме, техника ми најавува дека веќе имаме слушател на линија, па може да кажам добро утро или добар ден за кого. Добро утро, поздрав до вас, тука од Свети Николе Ненад. Како си, Ненад? Се надевам дека слушна. Се надевам дека слушна за кампањата на Аргета и беше што... Слушна, многу, многу ми се допа. Ја стварно е тен, поразлично од те што било до сега, баш интересно. Аха. Се става да размислуваш што би бил животот подобар. Лесно да се каже со што би бил подобар, ама без што би бил подобар, малку, нели? Да, денови би, јас размислував на таа тема во стил додека никој не ни потенцира ништо, па нема ни да забележиме дека го имаме во нашето свеку, не види дека ни причи. Што би се откажале за да имаме подобар живот, баш треба да размислиме, нели? Да, а дали, например, дали, например, би се откажал од шекерот во исхраната? Еве, тоа е мој предизвик за овој викенд. Сега слушнав пред да ме, пред да почнам да говорам, па тоа е, на вистина, според мене малку драматично би било за мене. ми треба подготовка долга пред да... Психичка? Од просто причина што јас пијам наутро кафе, а кафето не можам да го замислам без шекер. Другото, другите шекери може би можам да ги испробам, ама кафето... Никога. Прави проблеми. Ама би можел да размислам барем ден-два да поминам без шекер, веројатно би имало добри резултати. Ќе ти не ли велат дека продуктивен си според оно што го јадеш, толку попродуктивен ќе бидеш, па ако се храниш здраво, нормално. А газираните пијалоци? И тоа ми е проблем мене. Да, можам да ги тргнам, не е проблем. Па не само тебе, мислам дека и на сите млади луѓе, монака, имаат проблеми со конзумирање на... Да, ето шекер во, нели, алкохол кој излегуваме овона, ама добро, сепак, секој од нас треба да пробува да... Може би ќе биде добро без шекер. Барем неколку дена, ќе осетиме може нешто подобрување. Така. Нинат, овде би те запрашала кој вкус на аргета тебе најмногу ти се допаѓа. Ако се прашувам јас кој кошкината паштета, ми се пријаде уште одма со крем сирење. Гледа се, генерално сите вкусови ми се супер. Јас од паштет јадам само аргета, искрено. Иако имам 28 години, јас многу ја сакам аргета джуниор. Аха, па да, вчера баш имавме на Аргета средна црта Бојском таков коментар дека родител на една наша слушателка јаде Аргета јуниор, но се крие. Баш ми е мило што ти вака во етер отворено си призна дека ја конзумираш, па и мене ми е сладка, реално. А, дефинитивно, многу ја сакам, сте најубава ми. А дали остави веќе коментар на Аргета средна црта Бојском? Ама, слушајќи ве вас на радио, веќе, како што кажеш, треба да размисли човек. Околу тоа јас размислувам, мислам дека наскоро ќе го направам тоа. Така, може би твојот ќе биде најкреативен коментар, па ќе добиеш и награда во вредност до 50.000 динари. Ќе видиме. Ајде. Како и да е. Пуштаме среќа. Да? Да. Да, сакам да кажам, имам веќе нешто во глава што би можел да го пишам, така што ќе биде. Така. Ева, се надевам дека ќе продолжиш да не следиш, Нинат. Благодарам за твоето јавување и за тоа што одвои време да си поправиме муабет малку за паштетите на аргите и за тоа што твоето секојдневие конкретно би било подобро ако се откажеш од нешто. Благодарам за јавувањето, а почитувани слушатели и гледачи на лајвстримот на Facebook фанпејџот на канал 77. Јас ве поканувам и понатаму да ги оставате вашите креативни одговори на прашањето без што вашите секојдневни мигови би биле многу подобри. Аргета средна црта bis.com, зошто да не напишете, можеби токму вашиот ќе биде уникој, ќе добие подарок во вредност од до 50.000 динари.